Коди ја отвори Пандорината кутија заедно со отворањето на случајот за конфискацијата на Трансмет. И додека институциите се обвинуваат кој е виновен, имотот само на хартија е на државата. Точно е или не е точно? Не може да се паричи, како да се паричи каде што имаш хипотека и залог. Во новото продолжение на код и доказ како една од зградите од Емпоријево впишана да се конфискува и исчезнува од конфискацијата. Кој како ја избриша. Како граѓански судии на сите нивоа, со своји одлуки ја топеле како мраз правосилната конфискација на Трансмет. Гледате код во недела во 19:15.